Во петокот јас и бев дежурна на Универзитетската клиника за детски болести и ние дежураме обврзно на интензивната неги терапија, каде што практично јас работам и ја раководам. Детенцето кое што беше симнато пред два дена кај нас почна да се влошува. И сигурно дека неговото влошување и основната болест беа причина да малку почнеме да размислуваме поагресивно околу тоа како да го спасиме тој живот на едно двегодишно девојче кое што влошувањето има уште една алтернатива, затоа постои интензивната завршување на механичка вентилација или не велиме или на вештачко дишење. Основната болест е доста специфична и ретка, заради кои самото влошување настапува. Слухот кој што го имавме од фондот, од самиот одел каде претходно лежеше детето, тоа е одделот за детска онкологија, и каде што неколку месеци веќе ја поставивме дијагнозата, која е доста специфична практично и доста ретка, бара трансплантација на коскина срцевина. Но, истата, целиот имунолошки механизам го пореметува и дишењето, ја пореметува и свеста, потребата за кислород, и пак рековме дополнителни помагала кои можат потоа да ја дополнително влошат состојбата. Се организиравме, и тоа е добро што се организиравме, Министерството за здравство, Фондот за здравствено осигурување, бидејќи сепак начинот на кој што детето замина на лекување дополнително во Турција, беше подпомогнато од сите овие институции и го однесовме, да речам, во 1 секунд до 12, бидејќи пак ја кажам, доколку и понатаму останеше на нашето одделение, имаше потреба од дополнителни наши агресивни помагала за да го обстоиме во живот, сепак ќе значеше и многу дополнителни понатаму компликации од кои некогаш навистина може да бидат запрашувачки дали ќе го обстанат животот тука. А веќе е друго кога го однесовме без тие помагала. Во четвртокот имавме конзилиум, кој го направивме со колегите каде што предходно се лекуваше детето и оценивме дека веќе оди работата во друг правец непосакуван. Веќе се биде дека дишењето навистина станува запрепастувачко и она што го добивме од рентгенографијата укажува дека белодробјето сериозно почнува да страда. Практично конвулзиите или грчењето во мозокот беше причина да детето се симне од спратот каде што лежеше онкологија со својата мајка, се одделува од својата мајка, дополнителен психички стрес и се симнува на нашето одделение. Саатите беа практично одбројани кога ова дете ќе требаше евентуално да интервенираме со вештачко дишење, односно да го евентуално однесеме таму каде што ќе може веќе во самата институција, каде се предвидува понатамошното лекување кое во случајот со оваа ретка болест е трансплантација на коскена срцевина, е многу поразлично доколку се транспортира без било какви други помагала. Зборот на лекарот и особено и кај луѓето, односно колегите од надвор, е многу важен. Ако јас кажам дека детето не е спремно, ќе останеш. Напишав дека е спремно за пат, го прифатив ризикот, го прифативме ризикот со сестрата заедно и ете со колегите од Турција направивме разговор на телефон, при што се разбравме во каква кондиција, сватија дека е сериозна работата. Авионот беше после завршување на конзилиарното мнение дека е спремно за патување, односно дека ќе се одобрат средства за лекување надвор, беше веќе спремно за 3 часа после тоа. Веќе за еден ден целокупно, детето веќе беше на правото место каде што веќе ја добива потребната терапија за понатаму. Колегите што го прифатија таму, веќе го прифатија во една релативно добра кондиција од тука однесено, а за да го очувите медицинската екипа од таму, но ние го дадовме токму онака како што и тие посакува и беа срекни да го прифатат со оглед на тоа дека се можеше да се случи и дури и од самата детска клиника до самиот транспорт на аеродром. Изборот на клиниката секогаш е на база на тоа кој ќе понуди добра можност за компатибилната крвна група и компатибилната, односно сродноста на пациентчето мало и некој кој што ќе има иста крвна група и можности да има хајала типизација автентична со самото дете. Во случајот најдоа тридесет сродни дарители кои беа спремни да можат веднаш да втрчат, односно да ја дадат... Тоа беше присудно за да избирате која клиника во Турција? Да, тоа беше присудно и сметам дека е ова еден навистина убав и позитивен момент при кој што радоста после тоа е голема. Верувам дека ќе биде крајот успешен, бидејќи пред неколку месеци и во
Нашава држава се направи една трансплантација, но на поголемо детенце од 15 години со клиниката за хематологија, при што го поздравувам, и нивниот чекор на соработка што ја има, тоа беше 15 годишно дете на кое што беше направено трансплантација на коскена срцевина. Транспортот не е ефтин, морам да кажам, бидејќи медицински, меѓутоа пак ја кажам од околу 15 до 20 000 евра. Меѓутоа, пак ја кажам, нели, се до тоа, и ако сумирате економски колку би значело во однос на спасувањето на животот, е минорна капка во морето, која некогаш се одлева за многу други работи. Од друга страна, самата трансплантација на коскена срцевина кошта некаде околу 150 000 евра, што пак ја кажам, кога ќе се спаси тој живот, и тоа е една капка во морето. Така размислуваат оние кои гледаат на животот на децата вистински и шансата која треба да се даде. На крајот на денот ја дадовме шансата.